Секогаш кога е на власт СДСМ во Македонија се нарушува безбедносниот систем и ни се случуваат дувла и големи уши. Обвинителите мора да започнат темелна истрага, мора да се открие кој незаконски следел и прислушувал и тие конечно да одговараат. Поранешниот полициски началник Љубомир Ѓурчевски вели дека ваков скандал мора да има разрешница. Треба да отпочне една сериозна истрага, во која што сериозна истрага ќе ги изведи сите докази и ќе поднеси обвинителен акт против сите оние кои што се инволвирани, а посебно одговорните лица во Агенцијата за национална безбедност, кои што спротивно на закон, нели, превзеле дејствија за кои што не се овластени да ги превземат, и со оглед дека тука имаме следење без судска наредба, значи мора да има одговорност. Според него, дополнителен сомнеж фрла и самиот факт што не е прв пат луѓе поврзани со СДСМ да бидат вклучени во вакви дејствија. Секогаш кога е ова сегашнава опозиција на власт, имаме рушење, едноставно, јас ќе бидам премногу остар во таа работа, едноставно имаме рушење на вкупниот безбедносен систем во Република Македонија со примена на овие методи, тајното следење на опозицијата, ако сакате, јас ќе се навратам дури 90-тите години, случајот Дувло. Инаку од Обвинителството за гонење организиран криминал и корупција велат дека е оформен предмет за можното следење на актуелниот премиер Мицкоски. По насоки на републичкиот јавен обвинител Љупчо Коцевски бил оформен предмет за овие сомнежи.